Двесетина ученици од различна возраст и етничка припадност од Тетовската гимназија учествуваа во акцијата за отстранување на графитите во училишниот двор. Ова се првите активности од проектот кој го организира Одсекот за превенција на секторот за внатрешни работи Тетово и Тетовската локална самоуправа, а е поддржан од ОПСЕ. Со вулгарните и навредливи графити се предизвикува меѓуетничка нетрпеливост, изјави портпаролот на СВР Тетово Маријан Јосифовски. Планирано е континуирано отстранување на графитите од јавните објекти и урбаната опрема во градот. Но она што посебно треба да се издвои и истакне е дека со овие активности сакаме да упатиме јавна порака до младите да се воздржат од пишување графити каде ќе стигнат и својата креативност или уметнички пориви, како и своите лични или групни ставови кон одредени обществени теми и процеси да ги истакнуваат на поинаков начин со поинакви форми и содржини. Зашто вулгарните и навредливи графити, покрај другото, можат да предизвикаат меѓуетничка нетрпеливост и поделеност на младите, која продуцира и други несакани појави. Преку оваа акција, учениците испраќаат порака до сите училишта за одржување на чиста средина, рече директорот на Тетовската гимназија на Микчемал Мустафа. Да почнеме да подсредуваме околу нашите училишта, во нашите огради, во просториите каде што треба децата да има активности и да учат. Тоа е месажот. Месажот е испратен до сите. Нормално дека ми како школа ќе продолжиме со нашите работи. Иницијативата е многу добра. Ја мислам дека со завршувањето на реконструкциите во школото, ние ќе посветиме пажња и на ограда, мислам на надворешниот дел и на работите што остава лош дојам. Сум Кристијан Сленовски, учам во Тетовската гимназија, сум трета година. Тука дојдени сме денеска, значи да поддржиме иницијативата за да ги покриеме навредливите графити од зидовите во нашето школо. Со нашите исто така другарчиња од гимназијата ги покриваме графитите и ја допринесуваме за почист град. Јас сум Кировски Стојанчо, исто учам во гимназија Киро Печинович. Значи, тука денеска сме собрани со учениците и од гимназијата, и од македонската и албанската паралелка, да ги покриеме нели, што се графитите на зидовите со навредлива содржина. Отстранувањето на навредливите графити неделава ќе продолжи да се одвива и во Гостивар.